Појдувајќи од фактот дека Ромите се ранлива група која што живее во ризик од социјално исклучување и сиромаштија, за која главната причина се ниските примања, двете општини, Кочани од македонска и Благоевград од бугарска страна, заеднички започнаа да го имплементираат проектот Прекограничен центар за поддршка на ромски бизнис. Целта на проектот е градење на капацитет помеѓу Ромите од двете општини да започнат свој бизнис, со специфични цели да се мотивираат младите луѓе и жени од ромските заедници од Благоевград и Кочани да започнат сопствен бизнис со користење на најдобри практики. Се формираат два центри, ќе бидат прекогранични, се нарекуваат, заради тоа што ќе има еден во Кочани и еден во Благоевград, кои што треба да бидат во една тесна соработка. Потоа, друга активност важна што е за овој проект е што има можност за учество на 12 учесници да присуствуваат на обуки кои што ќе се одржуваат, значи, во Македонија и во Бугарија наизменично. Од тие обуки, од тие 12 учесници, значи, на четири кои што успешно ќе ги поминат обуките, ќе добијат, значи, покрај сертификати, туку ќе имаат можност понатаму на сите четворица да им се направи еден бизнис план, за да можат понатаму да аплицираат, значи, во нашите институции за поддршка да си започнат сопствен бизнис. Проектот во Кочани го имплементира Здружението на Роми Авена со партнер организацијата Здружението Лидер, кој што воедно е и водечки партнер во проектот. Ние имахме едно исклучително партньорство. Ние склучивме партнерство со Здружението на Роми Авена од Кочани, за да можеме да ја покренеме идејата која што би требало да биде ефективна за Ромите од двете општини. Се покажа дека ние всушност имаме исти проблеми, а тоа е големата невработеност, посебно кај ромската популација. И затоа дојде до идеја за спроведување на овој проект, да можеме да им помогнеме на младите Роми да си отворат сопствен бизнис. И соответно някой да ги подкрепи. Центарот за прекогранична поддршка на ромски бизнис ќе го поттикнува креативниот дух и иновативноста кај ромското население, со посебен акцент на младата популација и жени до 29 години. Преку дејствување на центарот би требало да има ефект врз ромската популација од двете општини и да се развие кај младите Роми претприемачки дух за креирање нови бизнис идеи. Проектот финансиски е поддржан од ИПА програмата на Европската Унија.